Иако предвидувањето на министерот за здравство дека COVID-19 својот пик во нашата држава ќе го има кон крајот на април, фактот дека Кочани засега успешно се справува со опасната болест без ниту еден случај на заразен, дава простор за поголем оптимизам дека пандемијата нема посериозно да се одрази врз здравјето на граѓаните, односно ќе помине со што помали последици. Секако дека тоа се должи на превентивните мерки на локално ниво кои секојдневно се применуваат таму каде што е неопходно. Таквата мобилност придонесе да се намали бројот на лица кои се во изолација или самоизолација од максималните 148 на 55 лица со понатамошна тенденција на опаѓање. Дека се работи на превенирање на потенцијалните жаришта потврдуваат активностите во изминатиот викенд на територијалната противпожарна единица, која изврши дезинфекциски третман уште на 10 фабрички хали. Според информациите, досега се дезинфицирани најголемите производни комплекси во Кочани, а на дезинфекција во приватниот сектор се работи и деновиве. Во секој случај, почитувањето на превентивните и заштитните мерки мора да биде на највисоко ниво и во наредниот период, бидејќи стручњаците поменуваат дека е доволна само една грешка или невнимание за да се предизвика катастрофа.